Од оваа недела насила е законот за земјоделство. Овај нов закон со кој се регулира овој сектор е усогласен со регулативите на Европската унија. Од Федерацијата на фармери на Македонија, каде беше доставен на разгледување законот, генерално се задоволни од содржината. Според Федерацијата, позитивно било тоа што одредбата за интервентен откуп на пченица е проширена и со други производи по потреба. Друго што успеавме да го добиеме од нашите барања е да се прошири. Има една одредба која што вели дека ќе се поттикнува потрошувачката на овошје и зеленчук во образовните институции кај семејствата кои што се со минимални приходи или се социјални случаи кај лица со хендикеп и така натаму, да ја прошириме таа одредба и да овозможиме да има поттикнување на потрошувачката и на млеко и млечни производи кои што се од домашно потекло се разбира. Со новиот закон за земјоделство, одредбата за поддршка на организациите на производители од секторот овошје и зеленчук била проширена и за други земјоделски сектори. Со тоа практично ќе се овозможи можност на сите земјоделци кои што ќе се организираат во задруги пред се да добиваат дополнителна поддршка од Република Македонија, од државниот буџет, но по пристапувањето евентуалното и неминовно би рекол во Европската унија и од европските фондови се разбира. Она што според Федерацијата на фармери на Македонија овој закон не го содржија било од голема важност е воведување на категоријата вршител на дополнителна дејност во земјоделството. Според последниот земјоделски попис од 2007 година, во земјава се регистрирани 192.000 земјоделски семејства. Само мал дел од нив се бавели исклучиво со земјоделство. Останатиот број припадел токму во категоријата вршители на дополнителна дејност, велат од Федерацијата. Сметаме дека треба конечно да се стави ред во оваа категоризација на земјоделците, а се тоа е поврзано и со други политики, фискални политики пред се и околу одначувањето кои што актуелно овие денови, за да знаат луѓето точно на што се и да можат да ја вршат дејноста во рамките на законот и да ги исполнуваат своите обврски кон државата и се разбира да бараат, доколку има некаква основа, да бараат поддршка и од државата. Ваквата одредба би значила изголемување на бројот на официјални земјоделци во земјава, а кој број всушност би бил референтен во преговорите со Европската унија. Во спротивно, може да се случи како случајот во Полска, преку ног од 2 милиони земјоделци истиот број да се намали на 700.000. Врз основа на тие бројки и параметри, подоцна беше одредена и финансиската поддршка која што беше алоцирана од страна на Европската унија за земјоделците од Полска, истото се однесува и на други земји членки. Со новиот закон за земјоделство, осем трговијата со земјоделски производи, офатени се критериумите и условите за субвенции, националната стратегија, руралниот развој, контролите и друго.